78-годишни Коткочани е физички нападнат во својот дом каде му влегол крадец. Настанот се случил синоќа околу 21 часот кога на трапникот влегол во куќата на Кочанчанецот во обид да го ограби. На негово присуство реагирал собственикот кој го забележал при што бил и физички нападнат. Случајот го потврдуваат и од полицијата од каде информираат дека напаѓачот е веќе откриен и приведен. Полициски службеници од полициската станица Кочани го лишиле од слобода за на 39-годишен од Кочани. Тој се сомничи дека извршил разбойничка кражба. Увид на местото извршила увидна екипа на СВР Кочани. По комплетирање на случајот против ЗН, ќе биде поднесена соодветна кривична пријава.